Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Калан 77. Емисија специјално посветена на вашата вистина. Стадион. Стадион во наредните 16 емисии ќе биде во знакот на парадоксите. Најпознатиот парадокс, како и самиот збор, парадоксос, спротивен, неверојатен, неможен, доаѓа од Грција, и го кажал Сократ, знам дека ништо не знам. Поинаку кажано, колку повеќе учиш и знаеш, толку повеќе дознаваш, колку не знаеш. Најголемиот сезнајко е и најголем незнајко. А најголемиот незнајко е и најмал незнајко, затоа што не знае колку не знае. Но тоа не треба да значи дека не треба да продолжиме да учиме, да осознаваме и да се унапредуваме. Парадоксот всушност е контрадикција која може да даде силен потек на размислувањето. Парадоксите често доведувале до човеков напредок и до нови заклучоци и знаења, кои на почетокот биле очигледно неприфатливи и неверојатни. Парадокси гледаме секојдневно во нашиот живот, на секој чекор, кои се манифестираат како слабости, проблеми, очигледни дефекти и кошници на системот на добро владење, однесување и функционирање на општеството. Ги гледаме, ги забележуваме, но со текот на времето се навикнуваме на нив и не ги решаваме. Напротив, се обидуваме да ги прифатиме како нормална работа, како дел од нас, како нешто непроменливо, како судбина, менталитет. Така треба да биде. Па дури се обидуваме, за да ни олесни одредени појави, настани и последици, да ги разубавуваме во стилот «Изгубивме од толку мала држава и нашиот пораз нема да се примети» или «Имавме слаб противник, едва е успеа да не победи». Но дали така треба да биде? Дали треба да се помириме со реалноста, колку и таа да е лоша и штетна за нашиот живот, нашата средина, нашите најблиски, пријатели, сограѓани, нашето општество, нашата држава, нашиот свет? Парадоксот треба да биде развоен. Неговото откривање преку истражување, дебатирање и јасно и очигледно потенцирање е силен чекор кон разрешување на контрадикцијата. Една таква контрадикција ќе се обидеме да ви ја воочиме во денешното издание на емисијата Стадион заедно со Парадокс. Судија Поротник. Првичните согледувања се поразителни и секако контрадикторни. Има судии и поротници во секој судички совет, но ретко кога се спротивставиле со силата на својот интегритет, чест и личен углед на авторитетот на судиите или на нечија наредба, ургенција. Ги има, но се помалку граѓани се пријавуваат на конкурсите за избор на нови судии и поротници. Дали е мал низок на доместокот од 600 денари или стануваат се поголеми притисоците и ризиците, особено во крупни финансиски коруптивни судски процеси? Треба ли нивните имиња да бидат заштитени од јавноста? Или јавноста и транспарентноста се токму во функција на нивна заштита? На тема судии, поротници, кај слушнеме нашата денешна сторија, нашето истражување, а во студиото ќе дебатираат нашите гости. Стојан Михов, поранешен судија, Васко Маглешев, новинар, Јовица Страшевски, адвокат, и Васко Тодоровски од невладината организација Зелена лупа. Кратко, Маглешев, Тодоровски, добро утро. Добар ден, добро дојдовте во Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Рековме, Стојан Михов, поранешен судија, Васко Маглешев, новинар, Јовица Страшевски, адвокат, и Васко Тодоровски од Зелена лупа. Кратко, двајцата пред да ја слушаме струјата, да ми кажете дали некогаш би прифатили да бидете судија поротник? Ајде, помисли. Да се прифати да се биде судија поротник, тоа за секој граѓин е чест, углед. Тоа е една обштествена одговорност која треба да носи гордост во секоја
би рекол, нормална држава, развиена држава. Меѓутоа, ако ме прашувате дали би прифатил да бидам судија поротник во овој наш не би прифатил. Систем со вакви вредности, лично јас би прифатил, затоа што јас сакам ризици. Меѓутоа, секој... Но... Судија поротник е ризик, така? Меѓутоа, јас ви реков би прифатил. Меѓутоа, не верувам дека нормален човек со интегритет, значи како што се бара и е услов да се биде судија поротник, на чи човек со психолошки социјални вредности да влезе за судија поротник во еден ваков систем во кој што има големи ризици судијата поротник да биде изложен на секакви опасности, да биде изложен на значи, уцени. Вие би прифатиле, нормален човек не би прифатил. Маглешев, си нормален човек што не би прифатил или ке ризикуваш? Не би прифатил, особено затоа што ми се чини дека е по-перспективно човек да биде такси возач или да работи нешто со само 15-то. Ем ке е тоа подоходовно, повносно, полукративно во таа смисла, ем нема да се изложува на такви ризици, односно ризици од таков тип како што ги имаат посебно судите поротници во најголемиот кривичен суд во државата, односно во Скопје. Само еве да отворам една тема, значи преберувајќи ја оваа тема, односно што се има на Google, можете да најдете форум каде што некоја невработена пишува, знаете како јас бев поротничка, многу интересно, тоа забавно е. Ви сваќаат на крајот на месецот, она така го разбира забавно, поротништвото, како забава, да. Така што од тука велам дека јас не би прифатил. Весна Ковска, колешката Ковска истражуваше, анализираше, а прави една интересна историја за судиите поротници. Весна, тешко ли беше да се анализира, да се пишува, да се истражува за оваа тема? Зборувате ли луѓето на оваа тема? Па морам да кажам дека зависи кој прашувате. Ако го прашувате судот, секогаш онака нерадо ќе ви кажат, знаете, тоа е дел од нашиот систем, ама имаме доста проблеми околу тоа. Еве податок, јас истражував пред се за малите судови, судовите кои што се дел од општинските и основните и апелација овде во Штип. Значи тоа беше темата околу која се движев и тоа ќе биде пред се и наш предизвик во Парадокс, да се занимаваме со теми кои се однесуваат на локално ниво, низ призмата малку пошироко дадена. И во овој случај, например, еден податок мене ме изненади дека апелацијскиот суд во Штип има само 6 судии поротници. Кога разговарав со судиите, сите велат, па да, ние имаме, ама знаете, малку е проблем додека успеете да ги изменаджирате, да ги ставите на список и да им кажете дека треба да дојдат. Освен тоа, не може да бидат поротници луѓе кои што се дел од приватниот систем, односно, нели, главно сите во работиме во некоја приватна фирма, освен администрацијата, да се подприме на администрацијата. И добив податок, например, дека еве сега ќе имаме овде во Штип, во основниот суд, едно од поголемите судења, им се суди на дилери на дрога, и таму суди и поротници се едни исти. Значи, една иста поротничка е член на судски совет, судечки совет, пардон, во повеќе, на повеќе предмети. Практично не знам кога ќе стигне да оди на работа, главно ќе биде ангажирана на судење. Тоа се предизвиците на малите судови, а во сторијата ќе забележите има еден дел кој што може би при истражувањето не сме го забележале како феномен. Меѓутоа, судиите се повикуваат пред се вишиот обвинител во вишето обвинителство во Штип, Тодор Витларов ми го кажа, дека има еден дел на кој што судиите особено треба да се повикуваат кога ќе имат во некој дел, кога ќе бидат, кога ќе има сомнение дека некој се обидува да им влијае на судиите поротници, се вика попречување на правдата, и дека тој дел од законот, тоа е нов во кривичниот законник од 2018-та, е искористен во еден судски процес кој што е во тек во Штипскиот основен суд, а е пресудено во основниот суд во Делчево. Значи, призмата што ја даваме овде е локална и мислам дека нашите слушатели од целата територија на државата ќе имат прилика да слушнат како тоа изгледа, особено во малите судови, колку тоа тешко изгледа да се почнува од локалното. Та не се подсетуваме на таа девиза како беше. Делувај локално, мисли глобално.
Весна, да ја слушаме историјата, пред тоа само да кажам дека слушателите нема да ги забравиме секако. Тие можат да прашуваат, да коментираат на facebook.com/kanal77, twitter.com/kanal77, kanal77.mk/chat, на Skype радио канал 77, на Viber, на SMS обични телефони 072-607-777, 032-307 и 032-397-727. Да ја слушаме историјата, да ја слушаме Весна Коловска. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Кои се судиите поротници во малите средини? Колку се подложни на влијание? Кој сака да биде судија поротник? За ова истражувавме, разговаравме и приказната ја раскажавме на mms.mk и на Facebook на канал 77 и MMS. А за судиите поротници и ќе дебатираме по сабота во 10 часа. Стадион. Емисија за вашата вистина. Кај нас, судиите поротници се до неодамна речи си беа невидливи за јавност. За судиите поротници почна да се зборува дури по случајот ТНТ, за оривањето на објектот Космос. Процесот кој беше пред донесување на пресуда мораше да почне од почеток, поради оставка на судија поротник. Според законот, судењата почнуваат од почеток доколку дојде до промена на составот на судечкиот совет. Граѓаните или лаичкиот дел од судството, како што стручно ги нарекуваат, во прогласување на некој за обвинет еднакво одлучуваат со професионалните судии. Во име на граѓаните, така почнува секоја изречена пресуда. Во името на граѓаните на Република Северна Македонија ја донесе јавно ја објави следната пресуда. И буквално, граѓаните како суди и поротници се тие кои ја даваат смислата на оваа реченица. Некои од поискусните судии со кои разговаравме велат дека судиите поротници се тие кои ја даваат рамнотежата, односно се контролата на судијата професионалец. И ако на Скопското апелацијско подрачје има предизвици од аспект со менаџирање на комплицирани судски процеси, каде често се однесуваат на висока корупција, Штипското се соочува со предизвикот на малата средина. Малите судови, освен што располагаат со ограничен број на суди и поротници, имаат проблем со нивното ангажирање во процеси, каде и лично се познаваат со обвинетите, ја знаат нивната историја, а често се и роднински или пријателски поврзани. Ова е ставот на професорот Тодор Витларов, кој е виш јавен обвинител во Штип. Витларов, кој долги години се занимава и со корупцијата во судството како тема, смета дека другиот аспект на влијанието е исто така проблем со кој треба да менаџира судијата. Во ситуација кога секој се знае со секого, лесно е да се знаат инволвираните во предметот, па од тука и да се изврши влијание, вели Витларов. Во основниот суд во Штип во тека е судски процес за кривичното дело по пречување на правдата од кривичниот законник. Обвинетиот прво се обидел да даде подкуп на сведок, а откако овој одбил, му се заканил. Ова дело по пречување на правдата се однесува и доколку е загрозен или на некој начин има влијание врз судија поротник како службено лице. Оваа одредба е нова и е дел од последните измени на законот од 2018 година. По ова дело веќе е пресудено во основниот суд во Делчево. Од основните судови кои се дел од апелациониот суд во Штип истакнуваат дека кај нив досега немало вакво дело кое се однесувало на суди и поротници, иако во минатото, особено последните години, имало обиди да се изврши влијание. Овие обиди, според објаснувањето од судиите, не се официјални, ниту пријавени, бидејќи не ни дошле во таа фаза. Но во ситуација кога судија поротник ќе се пожали за притисок или закана, судијата е должен да пријави до обвинителството. Витларов од улога на виш обвинител вели дека кај нив досега немало ваков случај. Сепак, дали се случило влијанието врз граѓанскиот дел од Советот, кој учествува во судењето во милионски износи, може само да се предпоставува. Сушност, според нашите соговорници, факт е дека адвокатите ја користат законската можност како и слабоста на судот во менаджирањето на предметите, кој пропуштил добро да го процени судечкиот совет и да назначи заменици на судиите поротници во случај да треба да го напуштат судењето. Преседателот на основниот суд од Кавадарци, Лазар Нанев, смета дека не треба понекогаш да ги обвинуваме адвокатите, бидејќи тие се само бранители, ки ги користат максимално сите процедури и привилегии кои произлегуваат од самиот закон за кривична постапка. Многу важното прашање на менеджирањето на самиот предмет,
од аспект на тоа како еден судечки судија се подготвува за предметот, како го менаџира, бидејќи ако се направи, ако имаме добро менаџирање и ако се направат добри проценки, секогаш кога станува збор за вакви сериозни предмети од високата корупција, судијата мора да определи дополнителни судии и поротници во случај да немаме ситуација, дополнителни причини кои што можат да доведат до спреченост на судијата поротник понатаму да извршува судиската функција. Смета Лазар Нанев. Судиите поротници на јавен повик избира председателот на судот, а листата ја потврдува судскиот совет. Во критериумите, меѓу другите, стои дека поротниците при изборот не треба да се постари од 60 години и да имаат интегритет. За својата работа, поротниците дневно добиваат од 300 до 600 денари, во зависност од тоа во кој суд се ангажирани. Во случаите каде се суди за висока корупција, дневно поротниците добиваат по 600 денари. Интересот за да се врши оваа улога е мал меѓу граѓаните. Некои од малите основни судови работат со само неколку судии поротници. Во апелациониот суд во Штип, каде се суди по жалби од 8 основни судови, има само 6 судии поротници, од кои 5 се активни. Меѓутоа, како што објаснија од апелација, овој број е доволен за да се одржуваат судењата. Штипската адвокатка Виолета Петкова 3 години има работено како судија поротник во основниот суд во Штип. Незиниот мотив да се пријави било стекнувањето искуство внатре во судот. Тоа според неа е драгоцено искуство, па поради тоа Петкова смета дека судиите поротници треба да се бараат меѓу студентите по право, завршените правници или слични профили кои иднината ја гледаат во овие професии. Пред се мене ми беше потребно заради искуство, присуство на судењата. Значи, опипување на постапката од таа внатрешна страна, од судот. А мене тоа ми беше драгоцено искуство и сметам дека тоа треба да го прават сите правници. Бели адвокатката Петкова. Сепак, според неа, преувеличена улогата на судиите поротници. Бидејќи главно, одлуките се донесуваат здружено со судиите. Редко се различни од судијата професионалец. Судиите поротници, како што вели Петкова, дури и не се свесни за улогата што имаат во правниот систем. Не би сакала да генерализирам, меѓутоа моето мислење е дека поротниците не се свесни за својата улога како судија поротник и дека всушност сметаат дека они се тука за да ги исполнат законските критериуми и предпоставки за спроведување на едно судење и дека чекаат одлуката да ја донесе судијата. Во архивата на Уставниот суд има предмет на граѓанин од Крива Паланка кој бара изедначување на износите што ги добиваат судиите поротници од малите судови со тие од апелациските и судовите со поголема надлежност. Во времето на оваа преставка, судија поротник од Крива Паланка добивал по 125 денари на ден. Председателот на Основниот суд од Кавадарци Нанев, кој е автор на повеќе трудови за судиите поротници, смета дека општата перцепција кај граѓаните за корупција дека ја има во сите пори на општеството, па и овде. Не може да се исклучи одредено влијание од странките. Хипотетички, ако се обвинети одредени лица за милионски суми на штета која што направена, да речеме 10 милиона, ако судијата поротник за извршувањето на својата работа или ангажман дневно зема надомес од 500 денари, хипотетички дека се е можно да се случи во тој дел. Но, повторно ќе повторам, секаш во прашање интегритетот на личноста која што ја извршува оваа функција. Изјави Нанев. Последните неколку месеци покажаа дека со судиите поротници лесно се манипулира. Тие се важен елемент во судењето, еднакви моќни како и судиите професионалци, но се слабо платени. Немаат одговорност, ниту може да бидат повикани да одговараат кривично поради изречена одлука или мислења. Председателот на судскиот совет Киро Здравев вели дека досега до највисокото судско тело нема ниту една преставка за судија поротник, додека за судија има, вклучувајќи и такви поради сомневања за корупција. Здравев потврдува дека слаб интересот на граѓаните да бидат судски поротници, што било разгледувано и на највисокото судско тело. Судскиот совет испорача на председателите на судовите да листите на суди и поротници ги ажурираат во смисла доколку се исполнети законските предпоставки за престанок на мандатот, да поднесат барање, тоа да го констатират и да поднесат барање до судскиот совет за нивно разрешување, а исто така и да преземат конкретни мерки во врска со спроведување на постапката за избор на доволен број на судии поротници, како не би се довело во прашање нормалното функционирање на судот.
кажа Здравев. Неодамна на седница на судскиот совет беа разрешени 19 судии поротници поради престанување на нивниот мандат. Од судовите велат дека проблем е некој од приватна фирма да доаѓа на судења денови поред како судија поротник. Поради тоа, основните судови во внатрешноста на Македонија зависат од административните работници како дел од судската порота. Председателот на судскиот совет Здравев открива дека судиите размислуваат за можноста преку измена на законот да се отстранат судиите поротници како составен дел од судскиот систем. Што е тешко остварливо, ако се има во предвид дека и во западните демократии, во западните правосудни системи е присутна и поротата како лаички елемент. Кажа Киро Здравев, председател на судскиот совет. Поротата е важен дел на правниот систем во Америка, каде донесува одлука за вината во предметот, додека судијата ја изрекува казната. И повеќе други земји во Европа и светот го имаат овој систем. Во Македонија тоа е мешавина на професионални суди и граѓани поротници, кои се усогласуваат и заеднички донесуваат одлука. Во правото, присуството на судиите поротници се толкува како облик на квалитетно поставен формален правен поредок, кој ќе обезбеди заштита на основните човекови и граѓански права, и со тоа заштита на демократијата од тиранијата. Случаите на високата корупција го ставија овој систем на испит. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку Агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Кои се судиите поротници во малите средини? Колку се подложни на влијание? Кој сака да биде судија поротник? За ова истражувавме, разговаравме и приказната ја раскажавме на mms.mk и на Facebook на канал 77 и MMS. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.